со продолжување, негување и прикажување на древните обичаи и традиции, денес во соборниот храм Свети Кирил и Методи во населбата Два Бреста во Тетово беше одбележан празникот Света Томина недела. Во овој соборен храм прота Предраг Исаески отслужи богослужба, а духовни песни пееја членовите на црковниот женски хор кои го сочинуваат православни верници. Сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче, покойши Твоем, Господи, еже сый святый, Твой упокоиваюся, упокои душу раба Твоего, яко един еси, Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися души Его. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей. При тоа од ова православно светилиште им беа упатени честитки до сите верници кои го носат името Томче, Томислава, Томе, Томислав и слично, на кои овој христијански празник им е именден. Некои од нив за здравје и благосостојба подготвија и принесоа погачи со вино и пченица, кои со пригодна церемонија на која присуствуваа и активно учествуваа и повеќе верници, беа благословени и прережани. Со благослов на неговото високопреосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски, господин Јосиф, со искрена и неизмерна почит кон ликот и делото на нашиот поранешен сограѓанин Мишко Васовски, кој што беше блажено упокоен во Детроит, Соединетите Американски Држави, митрополитот господин Јосиф заедно со иницијативниот одбор на граѓани од Тетово и Тетовско благоизволи на празникот Света Томина недела да се отслужи панихида во чест и слава на ликот и делото на Мишко Васовски. Панихидата во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово ја отслужи прота Предраг Исаески. Една недела од упокојувањето на нашиот мил сограѓанин, господин Мишко Васовски, кој почина на сам ден Велигден. Гледате ли колку е милоста Божја голема, затоа што големите луѓе, луѓето градители на манастири, на цркви, на болници, на школи, на сиромаштија, Господ Бог ги зема нивните души на најголеми денови и се вивнуваат нивните души во прегратките на слаткиот рај, на слаткиот Велигден. Токму на ден Велигден, една недела пред денес да го држиме овој спомен парастас на седмиот ден, во прегратките на Бога почина нашиот драг Мишко Васовски, кој почина во Детроит, каде што таму посвети неколку децении од својата макотрпна дејност и работа, кој што се залагаше за македонското битие, за македонскиот бит, а најповеќе и за македонската православна црква, каде што изградија со митрополитот Кирил и Михаил и сите митрополити што учествувале таму, многу цркви и манастири, кој што е дарител на многу цркви и манастири во Детроит, во Америка, а особено и во Тетово многу се најде во нашите цркви и манастири, особено помагајќи го манастирот Лешок, Пресвета Богородица. Тој учествуваше и со своја акција во 2001 година, каде што во болниците од Тетово и Тетовско подари огромна залиха на долари, на помош, на пари, за да се купат најсовршени инструменти, за да се откријат што порано некои болести кај луѓето, за да се купат апарати што беше неопходно. Бог нека ни го прости нашиот Мишко Васовски од името на митрополитот дедо Јосиф, тетовско-гостиварски, од името на овде иницијативниот одбор, од името на овие наши прекрасни граѓани, упатуваме искрена и длабока жалост до неговото семејство во Детроит, до нашите верници во Детроит, до нашите свештеници и сите најмили и најблиски. Бог нека си го прости, вечен покој и вечен рај нека има неговата душа. Мишко Васовски е роден во декември 1941 година во населбата Горно Маало во Тетово, каде ги помина детството и младоста, а е упокоен на 24-ти овој месец на гробиштата во Детроит, Соединетите Американски Држави.